Почетокот на 2015 година донесе големи предизвици за Пелагонија. Интензивните врнежи од дошто донесоа поплави какви што не се паметат во последните 100 години на овие простори. Она што беше поле се претвори во езеро, а во езерата вртлози. Земјоделците не знаеа дали ќе спасат нешто од родот. И за да биде заканата уште поголема, водата почна да се заканува да стигне и до куќите. Така започна битката со река Црна, која што стана толку дива и бујна каква што не ја паметат ниту најстарите жители. На почеток, иако на прв поглед ништо не најавуваше такви големи поплави, сепак искусните земјоделци на Новаци и членовите на црковниот одбор на манастирот Пресвета Богородица, неколку дена пред да се случи најлошото, со бедем од земја го обиколија манастирскиот комплекс. Целта беше да го заштитат манастирот од поројните дождови што ги очекуваа, а кои во првите денови срамежливо ги најавуваа метролозите. Дори и кога се излеа река Црна во прилепскиот дел кај селата Тројкрсти, Вашарејце и Радобор од општина Могила, никој во Новаци не помисли дека манастирот ќе биде поплавен. Дури и луѓето од црковниот одбор сметаа дека манастирскиот комплекс е доволно добро заштитен со појасот од насипи што може да ги издржи големите води. На 4 феврари новачани ги разбуди веста дека манастирската црква и конаците на Пресвета Богородица во Новаци се метари половина под вода. Денеска состојбата во Пелагонија е драматична. Големи поплави го зафатија Новаци. Поплавен е и манастирот Света Богородица. Од црковниот одбор велат дека голема штета е нанесена и на фреските. Опасност е уште поголема ако се сруши насипот на Црна. Тогаш водите сериозно ќе му наштетат на овој верски објект, предупредија од манастирот. Ова беше повик да се спаси црквата, најсветата работа за новачани. Но беше и повик да се спаси Новаци. Битката со Црна за манастирот Пресвета Богородица истовремено беше битка и за Новаци. Во изминати 25 години никој од нас ниту размислувал дека еден ден на ова подачи ќе стигне ваква поплава. Ние уште во почетокот, кога градоначалникот почна да го обезбедува селото од поплави, и ние почнеме да го обезбедуваме манастирот. Фактички ние на овој план имавме подигната насип уште пред 5-6 години, кога немаше такви поплави. Јануари 2015 и целиот месец февруари се соочивме со една катастрофална поплава која зафати нашата општина. Вакво нешто граѓаните на општината не памтат од 1962 година. Тоа беше навистина многу надодена вода. Тоа го предизвика рушењето на деветтиот канал и попуштањето на насипот на река Црна. Наместо водата да оди по река Црна, таа се изливаше и тука во Новачкото поле. Ваква е денеска состојбата во Пелагонија. Пелагониското поле наликува на вистинско езеро. Нивото на водата и натаму се зголемува. Големи површини се под вода. Седна река имаше уште две вакви корита, неќе маше да собери весните води што дојдоа од цела Пелагонија. Стануваше збор за води од Демирхисар, Кршево, Прилеп, цело Мариево и цела Пелагонија. Овде, кај што се наоѓаме во манастирот, ние направивме еден заситен зид, кој таја вода го проби на едно место и го поплави манастирот. Ние за време на почетокот на поплавите, која почна водата полека да доаѓа, добивме информација од Радобор дека за 2-3 сати,
кавез доаѓа мембранна вода, што е до сега незабележено на тоа подрачје. Се организиравме уште еднаш, овде кај дежураше, дежура две машини од предпријатијето градежно Калистра од Битола. За тоа се што направи директорот на оваа фирма околу пуштањето на таква огромна механизација за заштитено место. Ние уште една што сите насипи што беа околу, направивме уште поголеми насипи. Меѓутоа, таа водена стихија повторно влезе во манастирот, меѓутоа не влезе од северната страна, од кога ше доаѓаше водата, туку влезе од јужната страна, кога бесните води удрија во патот Нова Себитова, се вратија назад и тогаш го поплавија манастирот. Манастирот беше во вода околу 2 метра. Кој што ќе доаѓаше од нашите луѓе што ни даба подршка околу решавање на оваа инициатива, овде плачеше. Тешко боле да се зборува се, да гледате ова гледка овде. Гната скоро 2 метри има во манастирот вода, спрските пропаѓа. Меѓутоа, ние се надеваме дека оно што му ветрбе на Мека Марија, дека ќе направиме тука еден објект и го направивме, и меѓувремено е најдобар објект изграден во Македонија во понедво време, кога сме самостојни. По заминувањето на оваа стихија, ние ќе направиме, од орденовте ќе ставиме, повторно ќе го изградиме. Штетите се големи. Ние само за преските давахме некаде околу 150.000 евра. За другите работи што се внатре не сакаме да разговараме. Водата започна да ги загрозува и куќите. Медиумите известија и за првата целосно поплавена куќа во Новаци, во која веќе не можеше да се влезе. Станко Мицевски деновите ги поминува во губени чизми, додека заедно со екипите задолжени за испумпување на водата која навлезе во неговата куќа во Новаци, се обидува да го врати домот во првобитна состојба. Неговото семејство е едно од најпогодените во поплавите кои ја зафатија Пелагонија. Станко сепак е скромен и вели дека е задоволен откако заедно со семејството е сместен во студентскиот дом во Битола. Бара помош за куќата да му биде санирана и сите повторно да се вратат дома. Ова поплавување дојде со некои води Згора што дојдоја и со врнењето, самото врнење, откинување на некој канал таму, преку него и од црна истеква вода и со тоа дојде. Активности се презема што може најдобри. Еве сега се и црпува водата, после водата не знам што ќе се преземи. А најпрво договорено е да се исцрпи водата. Има многу јака пумпа. Трага за некој сат може ќе истрага, се надаваме да истрага. Ми ќе видиме кој ќе влеземе натре, кој ќе се исчисти водата. Се почнува од дворо, гледате како и прво од пато према дворо, околу куќата па на куќата да се почни. Оти сето е ископано околу куќе. Да не мисте во кожата. Многу тешко да разнесуваш деца мали ти. Тешко е. Водата навлезе уште само во дворовите на десеттина куќи, каде исто така се пристапи на испомпување. Испумпуваме водата што ни иди од канализацијата и што се враќа водата цело од селото што се слива наваму. Затворена е браната од ради ова вода, а другата што иди тука е цела. И за овие жители е потребна помош за состојбите да се санираат и животот да се врати во нормала. Во меѓувреме уште подраматична беше состојбата во општина Могила, каде бројот на поплавени куќи се зголемуваше од час во час. Предупредувајќи што може да се случи и во Новаци, доколку не се преземе нешто брзо и одлучно. Значи, ноќеска дополнителни проблеми во општина Могила, точно на местото Тополчани и Лознани, пробијани се значи бреговите, брегот значи Новоселани и Лознани, гледате и самите на околу 30 метра, значи се прелева речното корито на Црна, доаѓа преку Лознани и директно прво настрадано село е село Васегрејца, кој што веќе нивото на водата е кренато, влегува во куќите. Поваравме помош, значи, преку дирекцијата, приватни фирми, ќе пренесеме денеска багери, но гледате какво е местото, не знам, јас самиот дали ќе имаме пристап, поваравме, значи, помош
од министерот Јане Кијевски излезе во пресред, кажа дека се што е на располагање во општина Битола и пошироко во Македонија, да излезат сите да поможат во општина Могила, мислам дека во цела Пелагонија најалармантно е тука во општина Могила. Во текот на ноќта се проби насипот на река Црна кај селото Палчани, а исто така и кај село Тројкрсти. Од тие причини привидно е само намален водостојот на река Црна на мерните пунктови каде што мериме, затоа што водата не тече по течението на реката, туку сега неконтролирано се движи во полето. Еден дел од таа вода ќе истекува во каналите кои што пак ќе ја прифатат во долниот тек реката Црна, меѓутоа другиот дел ќе оди стихино и ќе поплавува земјоделски површини. Од досегашните анализи, од првични согледувања, се работи за неколку илјади хектари поплавена површина и наш акцент е сега ставање на заштитење на село Вашерејце, кој е прв од на ударни одбран на водата, со механизација соодветна за вакви услови. Исто така, по потреба, ќе согледуваме ситуацијата, ако треба ќе ангажираме и други средства од типот наставање на вреќи, носење на песок, од правење одбранбени насипи и така натаму. Реката е скината во место викано Лознани, што граничи со гравитира со селото Полчани. Во моментот цело е поплавено, како што гледате, 90% од повалето е поплавено. И брего од село Новосани е скинат на две места. Имаше поплавено доста штали, стоката беше сето жито, слама, сено на луѓето, нивијето се сите под вода. Моментално најнеопходно е помош, вода да се дај, за пиење немаме, не е за потреба поѓе водовода. Водата си седе полека, ама има уште многу, цело поле ни е под вода. Водата ни налета на брзина за 2 сати. И понише таму некој објекти што имаше, што чуваме тутун, ќебина, мислам стари, кокошки 20 на пцојсани, удавени. Апарати, машината за перење не ја фати, најпрво, и фрижидерот не ја фати, и дома по куќинина, што можеме спасиме, што не, другото сето не го уништи. Свињето имавме прасиња, поќе, испцој се ја проливи ги фати, испцој се ја од водата, цела ноќ во вода беа. И се останаја уште тие, тука што ги гледате, а кравите, двете телињени пцој се ја и тие од пролив, од водата. И се визбата е полна и та во вода. Па храна за стоката внатре имав жито, јачмен, то сето е во вода. Сено имав малку, кај малку па и тоа е во вода. Тоа е, ти работи штета. Вода за пиење ни донесоја пред вчера, нек ни донесоја вода. Од 80 години има ова, нешто не сум го видела. Таксира наша, се то поплавено, се то во вода сне. Грео и наши шуќе се, прешуќе се, чини, еден куби дрво, сите вама ми однесе. Значи, тешко нас, шо ја ова... Ова нашето за приказ, ова ќе го кажеме, дури сте живи. Влезе од гаражата вода, полно беше во дворо како река и се наполна и колите, и гаражите, и колите. До тука беше полна вода. Она дзидо ми падна, јас сум самохрана родител со две децина, немам никој кој да ми помогни сега, она едно метро во вода ми е страф натре да влезам. Еден кубик дрва ми ојде онаму, вода не, она дрва немам сега суви ништо, сето е во вода, еве сето е тука изваено, ер онаму сето ми е испаднато. Ми е страф, она, ако не ми се помогне онде нешто да изградам, она нема ни тутунка да оставам ништо. Цела покуќнина ми е поплавена, кревети се и може и да падне и куќа, да ај падна гаражи, таму колата ми е потисна и однесов на мајстор. Трактора и тој се ми поплаве, кравите и селив. Многу се нема поплавени, нема ни кај да се прибериме ништо, кај внук ми седи мене и што да правиме, тоа е. Дома се тоа е поплавено, се тоа е паднато, може ќе паднат и куќите. То тепици, то столици, то кревети, кај шо лежев овде, кај во кујничето, водата преку кревет, ќе ме удаеше уште за малце мене натре. Во
Пелагонија помош почна да пристигнува од сите страни. На помош во Новаци за да се спаси манастирот притекнаа и скопски пожарникари. Со пумпи со голем капацитет започнаа да испумпуваат водата, која се повеќе се закануваше. Дојдени сме една екипа од градот Скопје, од пожарната и од водоводот, и интервенираме со две пумпи за вадење вода. Едната пумпа е со капацитет од 7800 литри во минута, другата е со капацитет од 1500 литри во минута. Моментално дојдени сме од четвртокот, работиме сега како што има потреба. Појачани се вчера насипите, бидејќи беше прекинат. Вчера беше затворен со врети, така да можеме да испумпаме водата, да не доаѓа нова. Тоа страшило беше што не може човек да го беше. Дојде од северната зврена, меѓутоа насипа го скина од јук. Значи еднаш тој ураган мана во патот од Новаци Битола, се врати назад и направи кана со дека катастрофа. Ние најпрво сметавме дека имаме големи штети на манастирот. Според наша проценка на се оно што е ставено внатре, очекувавме дека нема да биде штета помало 150.000 евра. Станува збор за иконостасо за фреските и се оно што е ставено во волтера. Меѓутоа, Господ го чувал овај објект и покрај тоа што 3-4 дена манастирот беше во вода, која што беше над 2 метра, штетите на манастирот ќе бидат мали. Граѓаните од секаде барат да доставиме жиросметка на манастирот. Еве користам прилика да кажам дека му се заблагодаруваме на се оно што покажуваат за овај објект и се подготвени да помогат. Меѓутоа, ги молиме средствата да ги уплатуваат на збирната средства. Тие средства прво треба да му се дадат на земјоделците и на граѓаните кои што не страда од оваа стихија, а ако остане нешто за нас, ќе биде благодарни да го добиеме тоа. Паралелно со ова се водеше и тешка битка со надојдените води за спас на Новаци, кога градоначалникот на Новаци Лазар Котевски донесе мудра одлука да се пресече патот кој води од Битола за Новаци кон рек Битола, како единствен начин да се спаси селото. Пресекувањето на мостот овозможи и поголем пропуст на водите од Црна, кои беа вистинска закана додека нивото на водата растеше од час во час, а сред тоа големо езеро се извишуваше манастирот Пресвета Богородица. Со пресекувањето на патот Црна како фурија мина покрај Новаци. Водата која се закануваше да се прелее преку насипите и да се спушти до самите куќи, замина низ Пелагониското поле. Ние се плачиме овде само да надојдат нови води, нови врнежи, иначе насипите го издржава овој притисок од вода. Имаме ангажирано многу голема механизација. Донесовме од Скопје, град Скопје ни пушти две многу моќни пумпи. Исто така имаме и други 15 пумпи каде што и црпиме овие води каде што се поплавени дворовите. Во главно заштитени се објектите, куќите заштитени се, немаме големи оштетувања. Ќе продолжиме и натаму да ја следиме ситуацијата. Кризните штабови заседаваме скоро денноноќно. Јас голема благодарност на сите донатори кои навистина беа солидарни, ни се јавува, сака да ни поможат во све. Јавното предпријатие Комунална хигиена од Новаци беше на терен 24 часа со сите своји расположиви капацитети. Амбулантата беше на располагање исто така 24 часа во постојан контакт со Заводот за јавно здравје од Битола. Беа преземени сите превентивни мерки за заштита од инфективни заболувања. Сите млади од Новаци заедно со фудбалскиот клуб работеа без престан. Културно-иновативниот клуб како невладина организација организираше хуманитарна акција за помош на настраданите од поплавите. Им помагаше на терен на жителите кои неуморно работеа. По ова екипите на рек Битола и ФОД поставија монтажен мост со цел комуникацијата да продолжи и покрај неповолните временски прилики.
овие врнежи сега по ладно време нема да дојдат, мислам, се надеваме, ама сепак тие критични точки кај што ги имаме лоцирано, ги контролираме. Патот ни беше еден од најважните пропустот кој беше ископан, него го саниравме и го пуштивме во вечерните часови употреба, бидејќи беше многу потребен, оти тука фреквенцијата на возила голема. РЕК Битола максимално се вклучи во помош на општините загрозени од поплавите. РЕК Битола исто така е вклучен во помош на општините Новаци, Битола, Могила, со целата своја механизација и со потребното, потребните работна рака. И во секое време стоиме на располагање, таму каде што можеме да помогнеме, да помагаме и ќе помагаме. Но колку што беа големи поплавите, уште беше поголемо чудото во кое манастирот се спаси. Новачани велат дека заштитничката Пресвета Богородица не само што го спаси манастирот од големите поплави, туку го спаси и селото Новаци. Ние во почетокот плачевме затоа што мислевме дека онаа вода што е околу манастирот, што стоеше околу 4-5 дена, е присутна и во манастирот. Меѓутоа, благодарение на тоа што добивме добра механизација за црпање на водата од овој објект, од околината на објект, ние по два дена таа вода ја извадовме од тука и со чизми некаја до колена можеше се влезе во манастирот. Тука се влезе во манастирот, во манастирот имаше влезани покрија тоа што имаше три огромни врати, само 30 сантиметра вода, однешно водата беше некаде до скалите на отарот. Седа чудивме тоа што видовме, тоа беше некако Божје чудо. За тоа треба да каже некој друг, ние не сме компетентни, зашто во манастирот, кој што има железни врати, не влезе она вода што беше околу манастирот. Божје чудо, каде што и покрај толку скоро 2 метра поплава, вода во манастирот не влезе. Благодарение на тоа што презедовме пред време такви заштитни мерки, односно копање на тој заштитен зид од земјен, се спасивме општината Новац и конкретно селото Новац, ќе беше поплавено катастрофално од една бројка од 100 куќи. По ова беше изграден и нов цврст мост од Битола кон Новаци. За мостот пролазо преку регионалниот патчок кој имаме направено, се преземаа мерки. Еве имаме и состанок со ФОД, кој ќе изработат една платформа за врзање, за врвење на потешки возила, на автобуси, бидејќи имаме голем проблем околу, бидејќи фреквентен овој пат многу, од реки има големи движења. За време на големите поплави, општината Новаци се потруди да го смести и семејството од целосно поплавената куќа, која беше и натаму топ тема во медиумите. Семејството Мицевски, чија куќа беше целосно поплавена во големите поплави кои ја зафатија Пелагонија, се уште чекаат да се создадат услови за да се вратат во својот дом во Новаци. Шестчленото семејство со две малолетни деца сега е сместено во студентскиот дом во Битола. Велат дека овде им е добро, но дека сепак никаде не е како дома. Со солзи во очите Станко се сеќава како со макотрпна работа ја градел и уредувал куќата, а водената стихија во една ноќ му однесе се. Куќата ми беше мене направена, покриена ми беше со ѓарамиди. Си менав работи доста, си менав чатијата, си поправ се таму што ми требаше, што мислев дека треба се поправ. Си купив нови работи, натре спални регали едно друго, а мајте ги купив, не биле за да поминеме век со ними. Ете, јас сум тој, не пожелувам никој да се осеќат како јас сега, да ми е во кожата мене. Во големата нестреќа за мене, среќа за селото што само мојата куќа се поплави. Благодарни се на помошта која ја добиваат досега и се надеваат дека домот ќе им биде вратен во првобитната состојба. Една недела сме овдека. И се чувствуваме досега убо, ама не е како дом мој. Сакам домот да ми се направи. Моментално сме сместени во домот со помош на градоначалник, ама не можеш со деца во дома да седиш. Тие сака да си игра, сака просторија да има. Тешко е. Куќата на семејството Мицевски е единствената куќа во Новаци која беше целосно поплавена. Ова семејство
е ситуирано и е санирано, однесено е во овај домот, студентскиот дом, каде што престојува цело семејство. Други семејства немаме толку загрозени, ама и ним да му се заблагодарам и на хотел Битола, и на Пелистер Циле, нарочито кој ни отстапува станови во касарната, и на студентскиот дом, каде што ги прифаќаа сите овие загрозени семејства. Целата оваа непогода ги анимираше и хуманите луѓе, кои несебишно ја понудија својата помош, како за манастирот, така и за Новаци. Големите поплави кои ја зафатија цела Пелагонија ги мобилизираа жителите на Новаци, но и голем број нивни пријатели и поддржувачи, сите заедно да делуваат со цел да се превенираат поплавувањата на населените места. Голема благодарност на локалното население, на жителите на Република Македонија, на вистина покажа една голема хуманост и голема солидарност во ваквите, ваквите појави околу поплавите. Исто да им се заблагодарам и на нашите иселеници, кои не помогнаја, да ги спомнам тука и обштините во Република Македонија, то се Илинден, Петровец, Ѓорче Петров, исто така и обштините со кои сме побратимени дуги рат од Хрватска, Хрпелје и Козина од Словенија, кои и финансиски не помогнаа во овој дел. Мошне беше значајна и поддршката која без одлагање беше испорачена од надлежните државни институции. Највисоките државни функционери излегоа на терен за да се запознаат со состојбата во поплавината Пелагонија. Мораше да бараме одобрење од Министерството за транспорт и врски и на крајот утринските часови министерот ни одобри такво рушење, бидејќи не смеевме ние да донесеме таква одлука обштината да го рушиме патот. Исто така благодарност и до сите министри, посебно и до премиерот на владата Никола Гројевски, кој не посети и изрази една голема солидарност. Ние донесовме неколку заклучоци тука да ја чистиме река Црна, да ги очистиме и овие деветтиот и десеттиот канал, кои ни прават големи проблеми, а нарочито река Црна, бидејќи не е чистена долги години, скоро 30 години не е чистена, и сега дното на река Црна е многу повисок од овие канали кои се влеваја внатре. Со помош на општината, поплавената куќа на Станко и неговото семејство сега е санирана. Семејството се врати дома. Тоа беше некое чудо невидено. Се случи тоа што се случи. Ние почнаме со време да се браниме, да се градиме, но Божја сила појака од човеко била. Тоа чувство беше многу опасно, но сепак пак ќе речем благодарение на општината, мислам на таквите луѓе, не сместија, не остаја луѓето надвор, не сместија во Битола, во домот, со исхрана, со затоплување, со посебни купатила, со се. Не можеме да речеме да се кудиме, убаво беше, арно, ама натака тешко одеше со временските услови. Кога почни да работиш, заврни. Кога почни да работиш, заврни. Долго време се одовлече, ама бриќа тверси. Дојдоме до некоја страна. Интервениравме многу ефикасно и брзо. Цела фамилија сместивме во студентскиот дом, кај што седеа скоро 2 месеци, а за тоа време ние куќата ја реновиравме. Употребивме и наши средства од донаците. Се што е направено натре, сето е направено од општината. Мислам, се турна зидо и се турна малтеро, се измалтари наново, се изида таму како што требаше. Се ставија ламинати како што беше, врати, дограмата мената, комплетно е сета. Поплавите зад себе оставија разорено земјоделие, големи штети по родот и солзи во очите на земјоделците. Но токму во Новаци беше соопштена веста за почетокот на обештетувањето на земјоделците. Дозволете да споделам една убава вест што денеска е примив, дека од денеска почна исплатата на обештетувањето од поплавите за граѓаните на општина Новац. Денеска
на својата сметка, еден дел веќе од оштетените граѓани ги имаат своите пари, а во наредните 2 до 3 дена ќе се исплатат сите граѓани од општина Новаци кои што претрпеа штети за време на поплавите на земјоделските површини, некои на домовите и куките, а истото ќе биде и во другите општини во наредните денови и недели. Упатам огромна благодарност до премиерот Никола Груевски, владата на Република Македонија, министрите, сите донатори и хумани луѓе кои се вклучија во спречување и санирање на штетите од поплави кои во месецу февруари ја зафатија општина Новаци. Кога владата врши 100% обештетување на оштетените, сакам да укажам на една значена работа. Многу е важно сите земјоделци да стекнат навика за осигурување на посевите. Ова што сега го правиме со обештетување од 100% е исклучок, затоа што имавме поплави какви што немало 35 до 40 години. Значи поплави од огромни размери што се случуваат два пати до три пати во еден век. Од тие причини владата се одлучи да оди на 100% обештетување. Тоа не значи дека во секоја наредна прилика ќе биде така. Ние во минатото дававме обештетување од 10 до 15%. И земјоделците мора да се навикнат, како и во секоја друга држава во светот, да започнат осигурување на своите посеви. Владата има мерка со која 60% од осигурувањето на земјоделските посеви се покрива од страна на буџетот на Република Македонија. Сите заедно изградивме стратегија за да спречиме поплавите да предизвикаат поголеми штети, а наскоро ќе започнеме и со реализација, а тоа е и чистење на река Црна. Ние ќе продолжиме со многу проекти, вклучувајќи ги проектите во земјоделието, за изградба на патишта, за изградба на канализација и водоводи, за образованието, за спортот, за отварањето на нови работни места, за помош на социјалните категории граѓани, како и повеќе други проекти. Со градоначалникот и со општината имаме одлична соработка. И тоа многу помага да може да се движат проектите напред. Затоа сакам да им се заблагодарам јавно, што за доброто на граѓаните од Новаци и градоначалникот и советниците имаат одлична и навремена реакција за се што треба да се соработува со владата. Така се работи за доброто на граѓаните, така се оди напред. Од друга страна, и за сите проекти што се важни за општината, владата има слух и помага. Владата е партнер на Обштината Новаци и во секој поглед помага колку што може за секој проект, каде што има незина ингеренција, а градоначалникот ја има главната иницијатива или го изведува проектот. Тоа е начинот на кој што работиме и на кој ќе продолжиме да работиме. Новаци уште долго ќе ја памети битката со водената стихија и за селото, и за манастирот. Манастирот Пресвета Богородица е единствениот манастир изграден во поле. Старите новачани велат дека токму тука некогаш постоел манастир, што го штител селото Новаци. Непоредно со одржувањето сега и доградба на некои други елементи од манастирот, ние почнавме ланската година да градиме и куќа, таа е наречена Маријина куќа за крштевки свадби. Ние очекуваме наскоро да почне и да се удар темелите за помошните објекти на манастирот. Тие ќе бидат на две нивоа. Долното ниво ќе биде наменето за тоалети, магазини и кујна. А во горниот дел ќе имаме неколку соби и една сала за верско почување на малите граѓани од подачата на оваа општина. Се надеваме дека до 21 септември, кога ни е прославата, нашите верници што овде доаѓаат на секоја прослава некаде околу 15 до 20 јади верници, вечерто за време на прославата 90% од нив се млади луѓе од цела Пелагонија и од Охридско, од Преспанско и Прилепско од каде не. Значи до 21 ќе биде кренати крстот, што ќе биде висок околу 30 метра, го гради фот на рек Битола, тој ќе биде осветен и озвучен.
и ќе биде еден голем символ за ова подраче, што ќе не гледа и другите наши собраќа од другата страна на вештачката граница со Грција. Низ процесот на санација, манастирот повторно ќе блесне со полн сјај, а неговата моќ довека ќе го штити новаци и новачани во срцето на Пелагонија. Рожество на Пресвета Богородица значи многу за овој крај. И овој манастир е уникатен манастир кој е едини во Македонија во низинскиот дел. На 22-ниот денот на манастирот, каде што има огромна посетеност. Ние организираме овде, како оваа година сме и домаќини, нашата општина е домаќини на денот. Во основа е посетен и од странци, нашите селеници, и од локалното население, и од регионот, а и од цела Република Македонија доаѓа тука, организирајќи тури за да го посетат овој манастир. Наистина едно прекрасно здание кое вака ни представува големо задоволство, видите се наоѓа на нашата територија.